Јавниот долг засилено се зголемува и достигна речиси 60% од БДП во второто тримесечје. Ова значи дека за само еден квартал задолжувањето пораснало за безмалку 1 милијарда евра, односно 967 милиони евра, велат економисти за Алфа. Според советникот во Министерството за финансии Бранимир Јовановиќ, државата мора час поскоро правилно да направи стратегија ако не сака економијата да тоне уште повеќе. За спас на бизнисот предлага воведување на прогресивен данок, односно повеќе да плаќаат луѓето кои заработуваат повеќе, но тука да влегуваат и фирмите кои прават екстра профит. Значи, ова се податоците кои што излегува сега, кои што покажуваат дека јавниот долг скоро достигна 60% од БДП, не се воопшто изненадувачки. Тоа се очекуваше, имајќи предвид дека изминатите месеци се задолживме околу 1 милијарда евра кај меѓународните институции. Прашањето што се поставува сега и ќе се поставува допрва во периодот што следува е како ќе се вратат тие пари, односно како ќе се врати тој долг. Тука главното, оно што според мене мора да се направи е прогресивен данок. Мора да се воведе прогресивен данок, но сериозен прогресивен данок, а не оној благ кој што го имавме во 2018 година. Односно мора да се оданочат повеќе луѓето што заработуваат повеќе. И не само тие, мора да се воведе и прогресивен данок на добивка, односно да се оданочат фирмите кои што прават екстра високи профити, милионски профити, и мора да се воведе и данок, прогресивен данок на имот, односно да се земат пари од луѓето кои што поседуваат повеќе. Ако во првиот квартал долгот изнесуваше 5,6 милијарди евра, сега истиот надмина 6,5 милијарди. Власта како причина за зголеменото задолжување се правда со пандемијата, кредитите за реализација на антикризните мерки, но и обезбедување непречено извршување на буџетот, односно покривање на зголемениот дефицит поради пад на приходите. Она што периодов не смее да се направи според Јовановиќ е дека државата да не ги покачува останатите даноци, зашто тоа директно ќе удри по обичниот народ кој онака не може да закрепи крај со крај, а камоли да плаќа со пари што ги нема. Она што не смее да се направи е да има општо покачување на даноците, како на пример покачување на стапката на ДДВ, што го заговараат веќе одредени кругови, особено блиски до бизнис заедницата. Покачувањето на ДДВ би било многу штетно од социјална гледна точка, затоа што ќе удри најмногу посиромашните и ќе представува сериозен удар врз нивниот буџет, слично како што представува и покачувањето на цената на струјата. Аналитичарите предупредуваат дека е неопходен ребаланс на буџетот, дополнителни кратења кај државните институции и ново заложување на есен, што неминовно ќе значи јавен долг од над 60%. Иако министерката за финансии рече дека очекува јавниот долг да се задржи на 59,6% од БДП, по се изгледа тоа не се оствари. Дека ќе има зголемување на јавниот долг неколку пати предупредуваше и првиот човек на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. Тој уште во април годинава укажуваше дека за македонската економија постојат 3 сценарија, но рече дека сите водат кон зголемување на јавниот долг што практично се оствари.